Ви благодарам, почитуван премиер. Точно затоа го поставив прашањето за состојбата и со енергетиката во Македонија и изнесовте еве низа на податоци кои што горе-долу граѓаните во Битола барем ги знаат, бидејќи во Битола е најголемиот енергетски капацитет во Македонија, РЕК Битола, кој што некогаш снабдуваше и до 70% од потребната електрична енергија за Македонија, беше оставен буквално распаднат, уништен и искраден. И еве има, нели, неколку процеси кои што сѐ уште се во тек. Меѓутоа, уште поинтересно за нас како пратеници, а и за граѓаните на Република Македонија, е ова што го кажувате како една идеја која што ќе потекне директно од Македонија за едно регионално поврзување, односно инвестиции од регионален карактер, кои што веќе ова со настената криза веќе се покажува колку може да бидат ранливи земјите, многу поразвиени земји од нас. Еве денес, на пример, прочитавме дека во моментот на бензинските пумпи во Австралија нема гориво воопшто. Така да не чекаат големи предизвици и затоа е многу добро што имаме идеи како малечка држава, меѓутоа способна држава, да излеземе во пресрет на тие предизвици. Ви благодарам, немам дополнително прашање, задоволна сум од одговорот.